Лека ноги, драги гледачи. Ова е студиото на вчерашни новости од каде секоја недела одиме на чекор за ците. Токму така, леќа ноќи и од мене. Јас сум Петар, ова е Јована, а вие сте на вистинското место каде секоја недела дознаваме последни. Бурна недела остана зад нас. За некого може би мирна, а за нас полна со неизвестности. Значи, останете така заедно да ги проследиме најновите вчерашни новости. Скандалозно, распустот заврши пред време. Учениците си се вратија во клупите. Македонија нема време за одмор. Колку е тешка работата на джелатот на правдата, извршителот на природбата, свештеникот на партијата, Supreme Judgment. Вчерашни дознава, ферплей триумф, без конкуренција во светот на спортот, Македонија прогласена за победник на надпреварот со самата себе си. Искористете ги одличните услови за стекнување сопствен дом. Во промотивниот период до 39.2016 каматната стапка изнесува 2,9% годишна фиксна за првите 3 години и 6,85% годишна променлива за остатокот на периодот. Без надомест за одобрување и администрирање и без трошоци за процена на вредноста на инструментот за обезбедување. Кров над глава за сите нас. Купувам во супермаркет, бидејќи можам да најдам се на едно место. Затоа и ова лето сакам да купувам во супер агенција. Егејско, Јонско или Средоземно море. Грција, Турција или Шпанија. Хрватска, Црна Гора или Бугарија. Со задоволство, мојот избор е секогаш на едно место. Ја избирам Савана, мојата супер агенција. Телефон 3 115 826 или на веб savana.mk. Во наша улица се спрема забава, не чека чунго пак со цела дружина. Ајде да играме, ајде да џвакаме, балони джиновски да надуваме. Чунга лунга, џвакај, џвакај ти. Чунга лунга, лунга. Најквалитетните млечни производи од најдоброто планинско млеко. Млекара Тетово. Од срцето на Шарпланина. Заменик помошникот државен секретар на САД за европски и евроазиски прашања Хојт Ји и германскиот специјален пратеник Јоханес Хајндел повтор пат неделава во Македонија. Вчерашни дознава која е причината за оваа посета. Не е баш јасно зашо посетите на вие високи дипломати толку зачестија у последно време. Некои медиуми злонамерно шпекулираат дека доаѓаат за да им пренесат порака на политичарите, односно тврдат дека доколку аболицијата у целост не се повлече, ќе бидат приморени на црна листа да стават 60 лица, меѓу кои и политичари, бизнисмени и нивни блиски. Со тоа тие нема да можат да излегуваат од Македонија, а нивните имоти и сметки ќе бидат замрзнати. Со други зборови, тие ќе имаат проблеми со одењето по вонка. Но граѓаните не мислат така. Вчерашни новости меѓу народот. Што е тоа што ги тера Брајан Хојт Ли и Јоханес Хајндел да доаѓаат толку често во Македонија? Графче на тавче. Шопска салата. Барбедери. Криминална нешто, тие други работи. Комарци има многу. Компир салата, паланечка ракија, кисели краставици. Жива туршија што викаат. Патлиџани. Све поред. Сомнежи нема повеќе. Мислењата на граѓаните се неподелени. Не се работи за никакви црни листи. Традиционалното гостопримство и автентичната кујна, това е това што ги тера странските посредници да се навраќаат у Македонија. Стартуваше изборната кампања за предвремените парламентарни избори закажани на 5 јуни, на кои ќе учествува само коалицијата предводена од ВМРО ДПМНЕ. Немајки конкуренција од владачката партија најавија дека големите митинзи во градовите ќе ги заменат со директни средби и комуникација со граѓаните. Свадба без стапани, младоженец без невеста. Кој ќе го води орото? Следува. Денеска се собраваме на оваа свечена церемонија за да може младите да стапат во брак. Арно макар што може да видите, од младите присутен е само младиот, прибидејќи младата откажа го своето присуство, но това не е проблем и прибидејќи датумот за оваа церемонија, за оваа свадба одавна беше закажан, младоженецот си го искористува своето право да присуствува тука и сепак сам да стапи во брак.
За таа цел сега јас на него ќе му поставам неколку прашања. Младоженецу, дали доброволно стапуваш во брак? Да, доста време ерген одев. Добро. Некоја друга песна знаеш ли? Знам. Од умот се подизгубив, фатомори душманке. Прашање за сведоко. Која песна ти ја пееш? Зајко кукурајко. Дали доволно се познавате? Да. Да не сте роднини? Не. Тогаш го прогласувам бракот за склучен и одма закажувам нов датум на кој што ќе биде присутна и невестата, на кој што ќе биде присутен и сведокот, така да тај брак да може да биде легален и да може да биде признаен од сите. Аплодисмо, молам и да продолжите да се честитки на младожењето. Младожење, ајде младожење, честито ме разбираш. Сине. Идеме втори. Предиван си. Јас сум многу заљубен и јасно ми е дека оваа свадба не е легитимна, но јас сум од стара ВМРО-вска фамилија и ние секогаш го почитуваме зборот. Ќе го јавиш па си. Ветивме дека ќе има свадба и ете свадбата се одржи. Тоа што невестата не дојде, тоа кажува за незината непостојаност и непочитување на датумот. Меѓутоа, еве, јас сум спремен уште денеска да одредам нов датум за да се склучи свадба, доколку се создадат услови за тоа, нели? Односно, ако дојде невестата. Ви благодариме. Фала, па и на ваша глава. Па и на моја глава. Екипата на вчерашни новости останува доследна на своите принципи за професионално известување и ќе продолжи да ја следи кампањата на единствената партија учесник на изборите. Се извинуваме за овој упад, но нашиот курир само што ни донесе вест во која стои дека Уставниот суд донел времена мерка за запирање на сите изборни действија, што значи дека избори ќе нема, односно избори мора да нема. Може би и затоа посетата на Велјановски на Ватикан и не беше само случајна. Наместо како и секоја година да се одржи на 24 мај, на барање на папата, средбата годинава се одржа една недела порано. Вчерашни дзирна зад портите на Систинската капела. Председателот Велјановски кај папата за кризата да најди решение. Јас сум во Рим и повеќе сум бил, земав една топка сладолед, кој 2-3 ми стаи, после не можев тупан, не можев да јадам. Дали те фати грло, не? Нема гале, ја од Ѓорче Петров сум, научени сме. Туку папата кај е? Јас сум Трајко, тој 3 топчиња што изеде сладолед што му става. Трајко де ла Ѓорче, Да? И ти си чул, да. Собранието кај нас е како круна. Ваква круна, ама ја го распуштив собранието. Кажи му, го распуштив? Го распушти? Да, бе, да. Брависимо, Трајче. Не е забраво, бе, папа. Јас грешив кога го распуштив собранието. Се, ако може да ми направиш нешто за па да го свикам. Амин да даеш. Амин, имаш уставен суд. Уставен. Добро. Ајдно за Фейсбук. Со папата разговаравме за сладоледот воопшто. Они тоа джелато го викаат. Имаше кај нив, да речеме, ванила е од страцитела, има лешникот највише ме бендиса. И тоа беше, мислам, корнетот е одличен беше сладоледот, меѓутоа поважно е тоа што тој ми посочи дека со помош на Уставниот суд јас ќе можам повторно да го свикам собранието за да најдеме излез од кризата што е одека, верујте. Нема детали за тоа каков благослов дал папата, но симптоматично е тоа што само еден ден потоа на небото над Македонија се појави ангел спасител, джелат на правдата. Моментално во секој момент очекуваме да се појави еден од уставните суди, Supreme Judgment, кој што ќе ни раскаже повеќе за тоа што може да очекуваме во следниот период. Judgment! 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 Supreme! Добар ден. Добар ден.
Како е да се биде уставен судија? Одлично. Просто одлично. Ние располагаме со еден капацитет на редефинирање на реалноста. И тој го користиме колку можеме за да создадеме една реалност. Што пореална за нас, што пореална за овие, што реално не ја заслужуваат, односно ја заслужуваат. Како планирате да се вклучите во решавање на кризата? Ние имаме комплетна верба во нашиот председател. Меѓутоа машината е машина и ние немаме начин никако да знаеме дали е стигнат точно каде што треба. Така да решивме да пристапиме кон менување на реалноста. Како ја менувате реалноста? Ние сме 9 души, 5 се од Криптон, за другите не кажувам ништо. Ние се собираме и се фаќаме за раце. И летаме у круг, летаме, све побрзо, летаме и летаме. И на крај ни звони телефон и го правиме тоа што ќе ни кажат по телефон. Кој ви се јавува на телефон? Момент, на некој му треба помош. Ви благодариме за разговорот. Се надевам дека и понатаму ќе се водите според своите принципи, ќе се борите и ќе се залагате за правдата. Тоа беше се од мене. Нашите екипи ќе останат и понатаму на терен. За вас е Исарка Голубовска од пред Уставниот суд. Ти благодарам, банкару. Само што ми јавија дека распустот е завршен и дека пратениците се назад во своите клупи, одморени, освежени и се надеваме со прочитани лектири. Здраво. Чекај да се... Чекај да се откопча. Него... Ја пари земав ли? Чекај да видам. Овдека, кој ќе плати ова? Ме чеша рука, многу ми лепи. Него ти многу ба боја имаш, бе. Кај си поцарал, Волко? На село, со граѓани, бе, како? Него и ти не си ложи ова на чело, ова шутија тука на чело. Комарец ме касна на... комарци, Здраво, дечки. Здраво, Емил. Здраво, брат. Здраво, Емил. Здраво, дечки. Како распустот некоја дива свиња утепа? Не, зајци ловиме. Зајци, бе. Да. Абе, зашто да ловиш, само ќе му ги тргнеш министрите? Мора вака суши, да го фатиш суши. Само тргни му ги министрите. Здраво, брат. Илчо, ама поцрнала и зум. Ало? Брат, ама си поцрнел. Од кај ми звониш? Те гледам. А? Те гледам. Од кај ме гледаш, бе? Не, ја не го познаве. Поцрнеа многу и брадичка ја пушти. Не го познав. Ја не го познав. Каде? Куде е, бе, човек? Куде е, бе? Тега, бе, Илчо, Сега ќе видите, абе, брадичка ја пушти. Куде си, бе? Нова си поцрнеа, бе. Куде си бија, бе, Зини да ти кажам. Абе, ќе ти искину, Абе, брадичка си пушти, Пуштија сам одавна. Илија, дојдете малку вамо, дај. Здраво, Илчо, добра боја си набрел ти. Како продорим, бе? Ајде, тргни се ти, шетај. Илчо, чекај ти малку, остај. Абе, дојди вамо сега, нека оди човекот. Кажи. Види го. Да одам таму. Машнава ми од Рим ја земав, ама со чворот имам за јабанција некоја. Абе, Машната, добра ти е, бе, што има врска. добар ми е чворот овде, добро ли е, да не ме стега многу. И мустаци сакам да како чом, да бидам вака како чом. Илчо фатил боја. Фатил, да, види го. Фатил боја. Еве го, Не стварно, каде бе? Ајде, седнете, Илчо, Крсте, ајде молам да почнеме. Седнете, ајде, ве молам, колеги. Дали се сите тука? Сада сама ги нема. Тие па не можат вратата да ја најдат. Ајде тука, лево фати. Председателе, до тоалет да одам до веце, ако може да мочам. Ајде, ам да излези и ти. Ајде, иди, да почнеме више, колеги. Ајде, значи да почнеме, колеги. Распустот заврши, беше краток и морав да ве соберам за да видиме дали има некои црни работи за кои што поише ќе го замолам господинот Емил Димитриев да саопшти. Го гледам јас, Силчо, ама не е се така црно. Ова ситуација во многу шаренило им у градов и таа ситуација мора да надминеме некако. Како не е се така црно? Еве на црна листа гледам овдека, еве го овој, еве го и овој. Процедурално само да кажам, техничкиот премиер кога збореше за црно, не мислеше за црна листа, туку мислеше за мојот бакарен тен.
А јас сега ќе го замолам колегата Талат да искочи и да каже пред сите овдека зошто поднесе иницијатива за да ни го скратат распустот. Ке видите вие тек што е црно. Додека вие не делите тука на црни и на шарени, на никој нема ни розев, ни ден бел, да види, мислим. Тоа е суштината, мислим. И за тоа, сега ќе го замолим јас председателот тука, да признае грешка и да ни каже зошто го прекинал распустот и зашто не викнал тука. Му благодарам на Талат. Јас за да го прекинам распустот, морам да ви кажам дека имам дозвола директно од папата што е од Рим и тој рече Уставниот суд може да го прекине распустот на ова собрание, верујте. Председателе, тоалетна хартија нема окупатно. Се уште сте со вчерашни новости по рекламите, еве што нема да гледате. Извлекување на двајца најсрекни гледачи кои ќе ја добијат магистерската теза на Груевски. Имаме ли нов Џоковиќ кој тренира на тениските терени на владата во Васотинци? Веројатно не, ама некако мора да пополниме време. Како се хранат средношколците и влијанието на кетчап мајонез врз нивниот организам во раст и развој? Искористете ги одличните услови за стекнување сопствен дом. Во промотивниот период до 39.2016 каматната стапка изнесува 2,9% годишна фиксна за првите 3 години и 6,85% годишна променлива за остатокот на периодот. Без надомест за одобрување и администрирање и без трошоци за процена на вредноста на инструментот за обезбедување. Кров над глава за сите нас. Во наша улица се спрема забава, не чека чунго пак, со цела дружина. Ајде да играме, ајде да џвакаме, балони джиновски да надуваме. Чунга лунга, џвакај, џвакај ти. Чунга лунга, лунга. Најквалитетните млечни производи од најдоброто планинско млеко. Млекара Тетово. Од срцето на Шарпланина. Купувам во супермаркет, бидејќи можам да најдам се на едно место. Затоа и ова лето сакам да купувам во супер агенција. Егејско, Јонско или Средоземно море. Грција, Турција или Шпанија. Хрватска, Црна Гора или Бугарија. Со задоволство, мојот избор е секогаш на едно место. Ја избирам Савана, мојата супер агенција. Телефон 3 115 826 или на веб savana.mk. Во опозицијската СДСМ влада еуфорична атмосфера. Опиени се од низата победи кои ги забележаа на политичката сцена во последниот период. По најновата победа, победничката еуфорија во СДСМ не стигнува. На пресконференцијата одржана по тој повод, тие го искажаа своето задоволство од постигнувањето на зацртаните цели. Според лидерот Зоран Заев, тие го одржаа зборот што им го дадоа на граѓаните дека избори нема да има ниту на 5 јуни. Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Зборот е збор. Рековме дека избори на 5 јуни нема да има и тоа се докажа. Освен кај Заев, видливо беше и задоволството кај Оливер Спасовски и Фросина Ременски, што повеќе не се министри и конечно ќе можат малку да се одморат и да се посветат на семејствата. Ни требаше одмор. Немате представа колку беше тешко да ги надминуваме сите пречки и обструкции што ни ги правеа, но не се откажуваме. Ни треба само малку време да си дојдеме на себе. Убеден сум дека во следната техничка влада повторно ќе се избориме за министерски места и ќе продолжиме да работиме за доброто на Македонија. Оваа победа е градена на цврсти темели и на други победи. Оставка од Никола Груевски мора да има. Додека не замине Груевски, не заминуваме и ние одовде. Со вистината за Македонија, СДСМ вети дека за 3 дена Груевски ќе си даде оставка. И си даде, по 1 година. За 3 дена Груевски треба да замине од власт со оставка
Победа е и тоа што не изгубија на избори на 24 април, а нема да изгубат ниту на 5 јуни. Конечно, ситуацијата во земјата се враќа во нормала, како што беше лани во мај. Со тоа повторно се враќа можноста голем број граѓани бесплатно да кампуваат пред владата. Од СДСМ ветуваат и дека масовните летни прошетки по скопските улици и фарбањето на фасадите ќе продолжат. Се до нивна конечна победа на фер и демократски избори. Во некое идно време, со некои идни генерации. Велат, непознавањето странски јазици може да биде пречка за подобро прилагодување во туѓина. Така е, од туѓината пуста да остане од далечната Австралија, Тоша Малерот. Батка, па еве сум бе, батка бе. Што е добро во Австралија, топ е бе. Топ. Дали знам јазик? Абе, батка. Абе, батка. Не е битен јазикот, бе. Битно е да можеш да се разбереш со човек, бе. Ние во Македонија сите исти јазик збориме и не може да се разбереме за ништо. Ова ми е бројот и може да ме бараш на Вибер. Добра бе, имам и Вибер, и Вајбер, имам и Скайп, имам више 3 месеци, не е проблем. Имам све. Ајде, слушай. Ајде. Чао. Батка, дај ми едно пиво, ладно, као таштин поглед. Sorry, mate, but I don't understand what you're saying. Батка, дај ми едно ладно пиво, значи одма. Still, I don't get it what you're saying. Ало? Excuse me, do you speak English? Of course. Евкес, па дај едно пиво, бе, што се правиш будала? Хеј, бе! По сторијата на вчерашни дека мал тим од машински факултет создаде машина со која го прати председателот Ѓорѓе во историјата. Се јавија повеќе добронамерници кои сакаат да го помогнат факултетот. Тие ќе донираат средства за производство на повеќе вакви временски машини со цел, како што велат и на други членови на општеството, да им се овозможи да отидат онаму каде што припаѓаат. Колега, мора да признаеме дека оваа недела помина во доста напната и неизвестна атмосфера. Морам да признавам, да, навистина е така. Така е, а како најдобро ќе собереме енергија ако не со нашиот фенг шуй гуру. Уживајте со Спиро. Не мисли на Катерина Ивановска, не мисли на Катерина Ивановска, не мисли на Катерина Ивановска во програма си говедо, не мисли, ајде. Добар ден, драги гледачи и гледачки. Се наоѓате во емисијата Фенг Шуй за народот. Се наоѓате во историски момент кога за прв пат ќе ви се обратам преку мисло. Затворете ги очите и не мислете за ништо. Не постои Груевски, не постои Заев, не постои извршител, не постојат сметки и ништо не е важно. Сега ќе ви покажеме на техника за дишење која ќе ве олабави од стресот. Се вика 4-7-8. 4 секунди внишуваме, 7 го задржуваме с дивот и 8 секунди испуштаме низ устата. Напробаме заедно. Вдишете. 1, 2, 3, 4. Задржете. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Испуштете низ уста. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сега отворете ги очите. Ве зафркавам помиջето уште малце. Сега отворете ги очите. И тоа е тоа. И ако сакате, пишете ми на мојата електронска адреса spiroenergija69@yahoo.com. И запамтете, долга е раката на универзумот. А
А сега одиме со спортот. Повели Петар. Јована, ти благодарам. Како што видовте погоре во вестите, избори со учество само на коалицијата на ВМРО-ДПМН нема да има. Сепак овој пример остави позитивни траги во повеќе сфери, имено следејќи го примерот на владеачката ВМРО-ДПМН. Домашните спортски институции го представија новиот концепт на надпреварување. Вчерашни ги има деталите. Откако одлучија дека не се потребни два тима за еден спортски меч да биде кредибилен и легитимен, македонските спортисти полни надеж. Видно задоволни представниците на спортските федерации велат дека конечно нашле начин да победат. Дај топката, да баци. Ова е извадреден досече, мислам. Ние цело време да сме имале решење пред доса, не сме го правили и сега овие од партијава што е, ни ги отворива очите. Утакмицата е закажена, па шо ако не дошол бе тој од другата? Кој му е крив? Јас сум му крив. Ние сме спремни и че играме сами. И така че тепавме 3-0 службено, овака им да чукавме 150 комада, 150-0. Кој ти ги дава? Ајде, мали, да види. Ајде. Рогај, мали, рогај. Рогај! Тоа се тие голгетерски варијанти, мислам. Примерот на фудбалерите ги воодушеви нивните колеги кошаркари, ракометари, одбојкари, тенисери и други, кои без никакви забелешки ја прифатија доктрината популарно наречена сам против никој. Од меѓународните спортски здруженија предупредуваат: нема минимални услови за овие надпревари. Дополнително светските хладилници се заканија дека ќе ги избришат македонските лиги од своите билтени, но тоа за сега не ги загрижува нашите атлети. Еден мудар мислител рекол in vino veritas, или во виното е вистината. Но нашиот уште помудар Симе ке рече во времето е вистината. Вистина или не, Симе не чека во студиото. Ако силно сонце пече, немој да се жалите, како илчо во лицето, вие ке поцрните. Драги гледачи, слушнете го, Симе Временски. Ако врне или вее, немој да се плашите, напите се топло чајче, за да не и настигнете. Драги гледачи, слушнете го, Симе Временски. За да бидете во текст со најновите вчерашни, стиснете лайк на нашата Facebook страница, но внимавајте на правописот, вчерашни се пишува со Ф, не со В. Следете не и на Instagram, како и на истоимениот YouTube канал. Тоа беше се во денешните вчерашни. Ставете подсетник за следната недела во 19:10 и гледајте ги репризите во 23:10 и понеделник и четврток во 16:10. И не заборавајте, вчерашни последни дознаваат. Токму така и добар ден. Токму така и од мене. Добар ден.